Од подружницата е осоговано јавното предпријатие Македонски шуми деновиве добивме информација дека се работи на проект за замена на оградната мрежа околу ловниот резерват Полаки. Според слободна проценка се работи за мрежна линија во должина од 10 километри, која има бројни оштетувања од паднати дрвја, сечење од страна на дрвосечачи и други уништувања. Токму поради ваквите проблеми во последните години, во неговата внатрешност е забележено поголемо присуство на волци, а дел од дивечот, меѓу кои високо трофеен, е излезен на резерватот и е на располагање на одстрел на ловците. Бидејќи донацијата која се очекува се уште не е добиена, засега нема конкретни активности околу ловиштето. Меѓутоа, одговорните се надеваат дека наскоро ќе започне санацијата на овој некогаш богат со трофеен и разновиден високопланински дивеч. Инаку по неофицијални информации од пред две години дека фондот на дивеч во едно од четирите најатрактивни државни ловишта драстично е намален, сега состојбата полека се нормализира. Со зголемена грижа и заштита на преостанатите елени, елени лопотари, срни и дива свиња, иако сето тоа оди отежнато и бавно. За сега нема информации дали останал некој примерок од некогашното стадо муфлони. Во подружницата Осогово вела дека нема најави бидејќи се уште рано да се планира населување со дивеч кој би се набавил од другите домашни резервати или од дувоз, бидејќи предходно мора да се подобрат условите во самото ловиште.